Филмот «Рување со Христос од утре» слободно ќе се прикажува во кино Салите низ земјата. Државниот правобранител на Република Македонија утре ќе го повлече предлогот до Основниот суд Скопје 2 за изрекување на мерката времена забрана за прикажување на филмот «Рување со Христос» од режисерот Јани Бојаджи. Решението било донесено по направени дополнителни и целосни согледувања и правни анализи, пошто е заклучено дека барањето нема веќе правна основа, велат од Државното правобранителство. Вчера на пресконференција Бојаджи кажа дека поднал барање за прикажување на филмот во сите киносали во земјата, но бил одбиен од сите. Единствено Центарот за култура Ацо Шопо во Штип се согласил на премиера на «Рување со Христос». Освен Штип, кој прифати во понеделник да се направи премиера таму, сите други центри за култура во Македонија кои поседуваат технички можности се единствени киносалони во државата, прво прифатија, а потоа одбија да го прикажуваат филмот со образложение дека немат ниту еден единствен слободен термин до крајот на годината, да им се јавам некаде после Божик следната година и да разговараме за евентуално во следните 60 денот после Божик за тие да може да го прикажат филмот. Бојаджи синоќа на Фейсбук објави дека татко му Андони Бојаджи е пуштен дома откако беше уапсен во петокот во акција на полицијата. Инаку филмот «Рување со Христос» предизвика контроверзија, Министерството за култура го значи како скандалозен, бидејќи како што рекоа ги навредувал чувствата на албанците.